Автор на книгата „Религиското образование во мултиетничките општества со осврт на македонското општество“ е Даниела Коцева. Впрочем, на Коцева ова е докторска дисертација, а пишува за разликите во религијата во однос на мултиетницизмот. Да се пишува за религиското образование во мултиетничките општества и во македонското општество навистина претставуваше научен предизвик за мене, со оглед на ситуацискиот контекст, нели, во Република Македонија како мултиетничка, мултикултурна и мултиконфесионална земја. Секако дека научната книга е наменета за сите оние кои што се љубители на и следечи на општествената современа ситуација во светот, со оглед на тоа што, нели, секојдневно се соочуваме со миграциони движења, инсталирање на исламот на тлото на Европа, со дилемите на мултикултурализмот и така натаму. Промотор на религиското образование во мултиетничките општества со осврт на македонското општество е професор доктор Марија Ташева, како и професор доктор Снежана Мирашчиева. Професор Марија Ташева ќе каже дека книгата дава современи гледања на она што религијата може да значи и да влијае во општеството. Книгата што денес треба да биде промовирана, всушност е нејзината докторска дисертација, која што е на тема религиското образование, споредбена анализа на религиското образование широм светот, со цел да се дојде до некои искуства, до некои сознанија, на кој начин треба ние да го уредиме нашето религиско образование, да биде усогласено со нашата ситуација, со нашата религиска и етничка разнородност и да биде во согласност со современите тенденции на образовниот систем, да биде во функција на унапредување на меѓуетничките и меѓурелигиските односи, зголемување на кохезијата во македонското општество. На промоцијата на книгата беа прочитани делови и сегменти кои даваат осврт на влијанието на религијата врз македонското општество.